Платформата за онлайн учење е инклузивна, едноставна за користење и искрено сум уверен дека ќе ја засакаат и учениците, и наставниците. Таа нуди учење на 5 јазици, освен на македонски, прилагодена е и за држење настава на албански, турски, српски и... Голем е предизвикот да се започне учебната година на ваков начин. Со ресурсите што училиштата и досега ги има, но ова искуство ни е важно затоа што ќе ни укаже како треба понатаму навреме да ги планираме инвестициите во образованието во државата.